Општина Гостивар е една од ретките општини во земјава која го спроведува новиот софтвер Е-даноци. Моделот им овозможува на граѓаните преку апликација која ќе се инсталира на општинската веб страница да дојдат до информации за даночните обврски. Во општинската интернет страница ќе има посебен линк Е-даноци на десната страна од веб страницата, која е преведена на три јазици, на албански, македонски и турски, преку кој даночните обврзници ќе бидат во можност да ги проверат финансиските картички, физичките лица ќе имат можност преку матичниот број и преку код кој поединечно ќе го добие секој даночен обврзник со решението за 2014 година да се логира и да влезе во софтверот, каде ќе може да добие информации колку е неговата даночна обврска, со што ќе може во банка да изврши уплатата, а постапката за правните лица, односно освен данокот на имот и комуналната такса, ќе оди преку даночниот број и кодот кој исто така во решението за општински такси и решението за данок на имот. Во наредниот период ќе започне дистрибуцијата на даночните решенија. Секторот за финансии има разработено стратегија за граѓаните кои се на привремена работа надвор од државава. Општина Гостивар им овозможува преку интернет да се добијат информации за нивните даночни обврски преку логирање во софтверот со кодот кој ќе го добијат од даночните решенија годинава. Ги информираме граѓаните дека постапката за печатење на решенијата за 2014 е започнала, со што во наредниот период ќе започне и дистрибуцијата на даночните решенија од општинската администрација или овластени претставници од општинското раководство или преку пошта. Исто така ги информираме граѓаните дека на веб-сајтот на општината од годинава ќе биде презентиран и прегледот на сите даночни обврзници кои поради различни причини нема да примат даночно решение. Ова фаза ќе се применува откако ќе заврши дистрибуцијата за даночните решенија за 2014. При што сите граѓани ќе бидат запознаени за истите. За било каков недостаток, граѓаните ќе можат во секое време да достават свои забелешки до службата за даноци и во информативниот центар, за да им се проценат барањата кои ги имаат. Граѓаните кои располагаат со недвижен имот, во согласно со Законот за даноци, се обврзани да го пријават имотот во Одделението за даноци и во информативниот центар, а граѓаните кои не ја извршиле уплатата на старите даночни обврски да го сторат истото.